Fudail ibn Iyad, jedan od dobrite prethodnici na ovoj ummet, sretne jedan čovjek. Mu reče, kem umruk? Koliko godini imaš? Kale si tu na ama. Reče, 60 godini. Reče, 60 godini ti patuvaš kon Allah. I naskoro će se sretneš u Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Čovjek odreče, nije sme Allahovi, kaj Allah se vrati me. Kako čudenje, kako straf. Reče, da li znaš ti zborovi što znači? To je mnogo važno. Da li znaš što znači? Nije sme Allahovi, kaj Allah se vrati me. Reče, što znači? Ovo znači da kad ti poblisku si kon Allah, koliko na dunja. Od prvi od čekor na dunja, čovjeko te poblisku ke na Allah, otkoliko na dunja. Poblisku je do idnjo svet, otkoliko na ovaj svet. Ako ti sigurno i jas, će izlezeme pred Allah, bideš odime kon Allah, odime kon smrt, odime kon kraj i kon završnice. A štom će izlezeme pred Allah, Allah sigurno će ne praša. A Allah štom će ne praša, da li nije se podgotvili odgovor. I čovjek odreče, men mahreć, je dobro, što je čaretovo, što je izlezlo? Popravi go ona što ti preostanalo, Allah da ti go prosti ona što izminalo. A ako ne go popraviš ona što ostanalo, će bideš povikan odgovornost i za izminatoto i za ona što prostanalo. Što znači to ovi zborovi? Popravi go ona što preostanalo. За Аллах да ти го избриши она што изминало. А ако не го поправиш она што ти останало, тогаш ќе бидеш повикан одговорност и за она минато и за она идмина. Рамазан уште 4 дена. Измина. Ако вчера зборувавме, доаѓа Рамазан, се зборуваме за мина. Само затвори очи. И помисли кога влезе, кога излезе. Не само Рамазан, и животот е исто. Има луѓе кои се умрени и уште не закопани. Има луѓе кои се закопани и уште се живи меѓу нас. Тие се оние кои беа свесни за мисијата нивна на дунја. Па оставија трајни и вечни дела. Направија добри дела кои ќе му користат на уметот. Затоа, овие 4 дена или 5 кои преостануваат, улемата спомнува 4 работи. А тие 4 работи се крупни работи. Ибаде, во зикр, во дуа, во садака. Ибаде на Алла, зикр на Алла, дуа на Алла, садака за Алла. Овие 4 работи. Ибаде на Алла, прво гледај ние луѓе. И професор да му каже, ја викам често пати, Аллах грев да не ми пиша. И да дојде пејгамбер со селем, кај некој луѓе ти врече, јас сум пејгамбер, ти паш пеше, не. Значи, нема јекин, нема иман, нема вера во Аллах за оќедне. Овие се минути скапоцени, драгоцени ка Аллах. Имате на Аллах за оќедне. Вели пејгамбер селем, мен салел иша фи джамаатин, фе ка еннема каме нисфу лели. Хадис Бухари и Муслим. Кој ќе кланја јација во джемат, како да кланјал пола ноќ? Во мен салел субх фи джамаатин, фе ка еннема каме лели кулеха. А кој ќе кланја сабах во джемат, како да кланјал цела ноќ? Значи, мора да ги споиш јација со сабах, да имаш цела ноќ. Ние знаеме, и Аллах знае подобро од нас. И на Аллах не му се дава пример. Бидеше нашето знаење, Аллах укурам вели, «Ва маутиту мин ал-илми илна калила», а вам ви е дадено само малку знаење. И ми имаме само капка знаење од морето океанот на Аллах. Аллах знае колку ние можеме. Аллах знае дека ние месец дена можеме да издржиме. И во намаз, и во таравија, и во ноќен намаз, и во добри дела. После месец дена нашето тело ќе отпадне, ќе попушти. Ама блазен оној кој знае да искористи, да работи во денот и ноќта, пред да дојде
да се каја во гроб и да посака да се врати на дунја. Имаше еден крал, три министри. Имаше еден крал, три министри. Им рече еден ден, секој од вас нека земе по една вреча и нека оди во градината да собере плодови. Градина, со се што. Оти едниот министер, тој што е, ја свати сериозно поракава, и отиде да ги одбере најдобрите плодови. Најдобрите плодови. Било банани, било круши, било јаболка, било што и да е, градина голема, кралска. Се има во неја. Рече, кралот е голем човек. Треба голема почит. И тој која бара од нас, бара најдобро да го направиме. И ги собра најдобрите плодови. Ги наполни во вреча. Вториот беше полусериозен. Веќе кралот не му е потреба, тој има полно. Почна да бере и здрави плодови, и расипани плодови. Да полни и трева, и лисија од дрва, мешано. Третиот од нив, рече бе, кралот, не му е немун до плодови. Туку сакмо сака да види дали ние ќе извршиме наредба. И ја наполни целата вреча само со лисија и со трева. И никакви плодови. И кога сите тројца застанаа пред кралот, кралот нареди сите тројца да се затворат во посебни три челии и три месеци да не им се дава никакво јадење. Па тој што имаше собрано здрави плодови преживеа. Имаше здрави плодови. Се хранеше со нив, обстана. Вториот преживеа, ама со тешки маки, бидејќи имаше и расипани плодови, имаше и здрави, па ги бираше, па штедеше да обстане. Додека третиот не издржа ни месец дена и пцојса и умре. Бидејќи немаше храна, имаше листови трева. Е тој Господар Аллах Азза ва Джалла. Нам не дал на ова дунја да собираме плодови. Ама луѓето уште не се свесни за тие плодови. Не знаат луѓето дека ние не работиме поради што Аллах има потреба за нас. Туку ми имаме потреба за плодовите. Гледаш овие три министри, кралот имаше потреба за плодови? Не. Кој ги имаше потреба за плодовите? Тие. Тие останаа сами во челија. Тие се хранеа со своите плодови. Аллах Азза ва Джалла во Куран во сура Аль-Кијаме Юнеббау л-инсану јоуме идин бима каддеме ва ахар. И човекот тој ден ќе биде известен со се што го направил и се што го препуштил. Тој ден кој? Утрешниот ден, тој е ахирет, не сабота.